Ви посакувам добре дојде. Време е за совети и исхрана, посветени токму за вас. Затоа останете со мене, стартува емисијава Здравјето пред се. Влијанието на загадениот воздух, начинот и промената на живот, сето тоа се одразува врз на луѓето, а тоа го потврдуваат исто така и научните истражувања. Во следниот прилог ќе слушнеме повеќе детали. Времето е една од омилените теми за разговор. За атмосферските случувања, често зборуваме за да имаме нешто за разговор со колегите. Меѓутоа, за временските прогнози разговараме и заради посериозни причини. И покрај тоа што одамна е познато. Најновите научни истражувања потврдуваат дека времето има големо влијание на нашиот организам во целост. Надворешните атмосферски влијанија ја зголемуваат осетливоста на организмот и го потикнуваат на психофизички реакции. Кога се менува времето, се чувствуваме изморено, а не можеме да спиеме. Кога врне дошт, лошо сме расположени и не боли глава, а кога има ветер, раздразливи сме и нервозни. Истражувањето покажа дека се повеќе се оние кои малку или повеќе се осетливи на влијанието на климатските промени кои ги обкружуваат, значи метеоропати. И покрај тоа што, најзагрозени се сметаат оние во средните години, посебно жените. Метеоропатијата ги погодува сите категории на луѓе, од малите деца до старите личности. Според статистичките податоци, се поголем број луѓе, речиси 50% од населението во Средна Европа, се жали дека страда поради временските промени. Експертите сметаат дека осетливоста на временските промени може да стане болест на модерното општество. И покрај тоа што времето може да ни го отежни животот и секојдневното функционирање, ако се потрудиме со овој проблем, можеме успешно да се справиме. Пример, за да го направиме нашиот организам прилагодлив на времето во средината во која живееме, треба што помалку да престојуваме во затворени просторији. Бидејќи е докажано дека меѓу лицата кои постојано се движат и претежно работат во надворешни услови, речиси и нема метеоропати. Зошто времето силно влијае на нашиот организам? Сигурно и вие се прашувате истото. Секогаш кога времето се менува, во атмосферата се создаваат електромагнетни импулси кои секогаш влијаат на нашиот организам и го потикнуваат да одговори и да се прилагоди. Значи, на овој начин, електромагнетните бранови, времето, особено ненадејните промени, исклучително ниските или високи температури, притисокот и влажноста, докажано го обтоваруваат секој организам. Но некои не се ни свесни за промените кои се должат на променливото време. Некои на нив се чувствителни на благи или умерени промени, а некои од нас се многу чувствителни, па многу бурно реагираат. Но покрај електромагнетните импулси и чувствителноста на нашиот организам, причините за појава на се поголем број на метеоропати се припишуваат на модерниот начин на живот. Научниците сепак сметаат дека се должи на животот кој се одвива, речиси, целосно во затворен простор, често со вештачка клима. Значително ја намали природната способност на организмот да се адаптира, испротивставени на разните временски услови. Значи, откога не живееме во хармонија со природата и, речиси, не сме на отворено, нашето тело има сериозни тешкоти во адаптацијата, кои и ние навистина многу ги чувствуваме. Се разбира, научниците веруваат дека на тоа треба да се додадат и некарактеристичните временски услови, предизвикани од глобалните климатски промени во последно време. Типичните показатели на чувствителноста на времето, особено промените во температурата, притисокот и влажноста на воздухот се следниве: главоболки, мигрена, несоница, нарушено спиење, гадење, замор, слабост, ненадејни промени во расположението, раздразливост, нервоза, депресивни чувства, промени со концентрацијата и менталното функционирање, нарушување на срцето и циркулаторниот систем, болки во коските и зглобовите, објективно неосновани болки, болки во зараснати рани, лузни и зараснати фрактури на коските. Последиците од временските промени посебно ги чувствуваат луѓето кои страдаат од хронични болести, како што се кардиоваскуларните,
респираторните болести, астма, реума и артритис. Симптомите на овие болести се јавуваат поради изложеност на времето, особено ненадејните промени и екстремните климатски услови, кои нагло ги влошуваат. Како да се намалат или елиминираат негативните ефекти од временските влијанија? Што повеќе престојувајте на отворено, е првиот совет. Што повеќе престојувате надвор, без разлика на временските услови, ќе се чувствувате и подобро. Зошто да се чувствувате добро само кога е топло и сончево? Не бегајте од студот и влагата. Научете како да уживате на дошт, ветер, магла и снег. Наместо да се криете во затворен простор, со што дополнително го интензивирате негативниот ефект од времето на собственото тело и расположение, излезете и уживајте во хармонија со времето што ве обкружува. Бидете повеќе физички активни на отворено, соодветно облечени, повеќе одете на прошетка, брзо одете, трчајте или возете велосипед, без оглед на временските услови. Своето тело и психа зацврстете ги и направете ги отпорни на негативните ефекти од временските влијанија, благодарение на физичка активност на мраз, дошт, снег и магла. Честиот престој на воздух, најмалку половина час на ден, без оглед на времето, нека стане една од вашите секојдневни навики. Извежбајте го вашето тело да се прилагоди на временските промени. Нашето тело може многу лесно да се извежба за прилагодување на временските услови. На овој начин можете да ги елиминирате или да ги ублажите негативните последици од времето, особено ненадејните промени кои имаат големо влијание врз нашиот организам и психа. Најефикасните начини да го подготвите своето тело да ги поднесе атмосферските услови се редовните посети на сауни и на изменично туширање со топла и ладна вода. Последново, особено се препорачува за луѓе со низок крвен притисок, кои обично се многу чувствителни на времето. Следниот совет е што повеќе да одмарате и да се релаксирате. Бидејќи стресниот начин на живот ја зголемува чувствителноста на временските промени, настојувајте колку повеќе можете да се одмарате, релаксирате и доволно спиете. Колку што можете повеќе, а посебно за време на временските промени, забавете и намалете го темпото со кое нормално живеете. Меѓу другото, и поради чувствителноста на времето, следете и практикувајте здрав начин на живот. И големо внимание посветете на здравата исхрана, физичка активност и дишењето, како и други методи за релаксација. Следете ја биопрогнозата. Ако боледувате од болести кои може значително да се влошат поради ефектите од временските влијанија, не заборавајте да ја следите биопрогнозата и да се однесувате во согласност со инструкциите. Но биопрогнозата може да биде од голема помош за оние кои не се болни, туку се само повеќе или помалку чувствителни. Покрај тоа, ние обично сме склони да претеруваме. Се случува да го обвинуваме времето и да чувствуваме негативни симптоми. И во деновите, кога метеоролозите не предвидуваат промени. Значи, ако редовно ја следите прогнозата, во деновите без никаква промена, од утро ќе се чувствувате подобро. А за критичниот период, ќе бидете во можност да се подготвите навремено и практично. Ако негативните последици од временските услови се повторливи, тогаш треба да се консултирате со доктор. Нашето тело реагира на промените на времето, па понекогаш дури и повеќе и повпечатливо реагира на заедничките симптоми, како што се главоболка, несоница, лошо расположение. Тоа сосема е нормално. Сепак, ако симптомите потраат подолго или ако се влошат, не заборавајте да се консултирате со лекар. За да ги ублажите симптомите, користете ги природните ресурси. За да се елиминираат или барем ублажат негативните последици кои можеме да ги чувствуваме под влијание на времето, дадете им предност на природните ресурси. Например, чајот од маточина со мед е многу ефикасен во борбата против замор и главоболки. Главоболката може да се реши со масажа на челото, слепочниците и вратот. Мачкајте се со масло и ментол. Против несоница и внатрешен немир, идеален е чајот од камилица и валеријана. За избистрување на главата, на шамивче ставете неколку капки масло од лаванда. Се препорачува да ги применувате споменативе совети, за да можете да ги намалите или целосно да ги елиминирате негативните ефекти од временските влијанија.
Кикериките водат потекло од Јужна Америка. Тие се богати со масти и протеини, но и други здравствени хранливи материи. Сепак се важни за здравјето и за убавината. Да слушнаме. Кикеритките се по потекло од Јужна Америка и припаѓаат на семејството мешунки, како што е леќата, гравот и сојата. Тие не само што имаат добар вкус, тие се богати и со масти, протеини и други здрави хранливи материи, а нивните својства се важни и за здравјето и за убавината. Кикеритките се добар извор на протеини и во себе содржат есенцијални витамини, минерали и растителни соединенија. Тие нудат многу придобивки, па затоа секојдневно треба да се наоѓаат на вашата листа за исхрана. Меѓутоа, поради високото ниво на масти и калории кои ги содржат тие, не би требало да претерувате со нив. Слушните ги 12-те придобивки кои ви ги нуди овој плод и зошто токму тие се пријатели и на вашето здравје и на вашата убавина. Добри се за здравјето на срцето. Помеѓу повеќето придобивки кои ги нудат кикеритките за здравјето на човекот, се чини дека оваа корист е најпозната. Благодарение на високото ниво мононезаситени и полинезаситени масти. Кикеритките може да го одржуваат здраво човековото срце. Конкретно, олеинската киселина може да го намали лошиот холестерол во крвта и да го зголеми добриот. Затоа кикеритките се во можност да спречат мозочен удар и заболување на срцето. Ја зголемуваат енергијата. Една од најзабележливите придобивки од кикеритките е тоа што тие ја зголемуваат енергијата. Ова е сосема разбирливо, бидејќи тие содржат многу витамини и минерали, антиоксиданси и хранливи материи, кои сами по себе се голем извор на енергија. Помагаат при слабење. Познати се и кога станува збор за одржување на телесната тежина, поради тоа што имаат многу калории и масти. Кикеритките не влијаат на зголемување на килограмите, па затоа со нивно консумирање се одржува виталноста и се спречува дебелината. Тие се борат и против ракот. Полифенолните антиоксиданси кои се присутни во кикеритките се корисни за превенција на рак на желудникот, затоа што помагаат во намалување на производството на канцерогени нитрозамини. Од друга страна, мешунките, како што се кикеритките, содржат високо ниво на бета-ситостерол, кој представува заштита против рак со природно спречување на туморот. На овој начин, сите оние кои јадат кикерики најмалку два пати неделно, може значително да го намалат ризикот од рак на дебелото црево. Го спречуваат каменот на жолчката. Се проценува дека каменот во жолчката зафаќа од 10 до 25% од возрастните во светот. Честото консумирање кикеритки може значително да го намали ризикот од камења во жолчката. Според одредени студии, само 30 грама кикерики дневно може да ви помогнат, така намалите ризикот од оваа појава, дури и до 25%. Исто така ја подобруваат меморијата. Затоа, често се нарекувани и храна за мозокот, бидејќи содржат витамин B3, кој е одличен за функционирање на мозокот, како и за подобрување на меморијата. Во себе содржат флавоноид кој се нарекува резвератрол, а кој може да го подобри протокот на крв во мозокот и за околу 30%. Се борат против депресијата. Серотонинот е хемикалија која е важна за мозокот и која помага во регулирањето на расположението. Неадекватното лачење на оваа хемикалија резултира со депресија. За среќа, аминокиселината триптофан која се наоѓа во кикериките може да помогне при ослободување на серотонинот, па поради тоа, кикеритките се во состојба да ја победат депресијата. Корисни се за бремените жени и го штитат плодот. Кикеритките се сметаат за добар извор на фолна киселина, која е важна за жените во текот на бременоста. Според истражувањата, жените кои консумираат 400 грама од оваа киселина пред и после раната фаза на бременост, имале помал ризик нивното бебе да има одредени невролошки проблеми. Консумирањето кикерики во текот на бременоста исто така го намалува ризикот и од некои вообичаени алергиски болести, како што е, например, астмата кај децата. Кикериките спречуваат Алцхаймерова болест. Многу студии покажале дека консумирањето храна која е богата со ниацин, како што се кикериките,
може да го намали ризикот од појава на Алцхајмерова болест за околу 70%. Само 20 грама од овој плод представува една четвртина од дневното потребно внесување ниацин. Создаваат блескава и затегната кожа. Состојките кои се наоѓаат во кикириките ја одражуваат кожата сјајна и блескава. Освен тоа, дијеталните влакна во ова растение помагаат организмот да се ослободи од вишокот токсини, со што кожата станува беспрекорно мека и сјајна. Од друга страна, кикириките со нивната содржина на магнезиум може да ги смират нервите, крвните садови и мускулите, со цел да се забрза протокот на крв во кожата. Тие го спречуваат и опаѓањето на косата. Покрај тоа што кикиритките се корисни за убавината, тие го спречуваат и губењето на косата. Благодарение на витаминот С кој се користи во зголемување на производството на колаген, кикиритките може да го спречат опаѓањето на косата. Исто така, една состојка која се наоѓа во нив се користи и во многу третмани за лечење на келовост, додека пак омега-3 масните киселини може да влијаат на фоликулите на влакното и се вкупниот раст на косата. И еве ја последната придобивка од јадењето кикиритки. Ги спречуваат брчките и старењето. Раните знаци на старење, како што е промена на бојата, брчките и намалената еластичност на кожата, спаѓаат во едни од најголемите козметички грижи. За среќа, кикиритките имаат значајна количина витамин С, кој е необходен за производство на колаген. Во суштина, колагенот е важен за да се задржат здравите тетиви, раскавците и кожата. Значи, јадењето кикиритки ја подобрува цврстината на кожата, како и нејзината еластичност и свежина. Дали сте дознале за поточарката? Односно, тоа е една од најздравата билка во светот. Содржи богати витамини и минерали. Во следниот прилог слушаме нешто повеќе. Поточарката е често заборавена билка, за која експертите веруваат дека е најздрава во светот. Станува збор за зеленчук кој содржи многу важни витамини и минерали, како што е железото. Ако им се верува на истражувањата, оваа билка содржи повеќе железо од спанаќот и повеќе витамин С од некои цитруси. Освен тие хранливи материи, поточарката нуди и големи здравствени предности. Имено, една неодамнешна студија утврдила дека поточарката го запира и го намалува оксидативниот стрес, а исто така ја прочистува крвта, го потикнува апетитот и го чисти телото од токсини. Многу луѓе често пијат сок од поточарка, а се препорачува негово пиење разредено со вода, во сооднос 1:5. Препорачаната доза е една чаша на секој неколку недели, не повеќе од тоа, затоа што може да се појават несакани ефекти. Сокот од поточарка може да се применува локално, во лечење на која било состојба на кожата и косата. Се што треба е само да нанесете сок на зафатената област, или пак да го користите во вид на облоги, па конечно ќе можете да се ослободите од проблемот на губење на косата и многу други кожни проблеми. За да направите облога од поточарка, треба да искршите малку листови од оваа билка и да ги измешате со алкохол, а потоа да ја ставите на зафатеното место и да ја замотате со завој. Оставете ја така облогата да стои неколку часа, а потоа отстранете ја и измијте ја областа со ладна вода. Исто така, сокот од поточарка може да го запре растот на туморот и метастизирањето, а некои експерти тврдат дека има моќ да спречи и бројни кардиоваскуларни проблеми, како и ширење на ракот на дојката. Што е добро, а што е лошо за нашето здравје? Тоа секојдневно го слушаме, но сепак дел од тие совети се неточни. Затоа во следниот прилог 4 митови за храна кои мора да ги знаете. Секојдневно читаме што е добро, а што не за нас и нашето тело. Но многу од тие совети всушност се неточни. Денес ви ги прикажуваме овие 4 митови кои мора да се разјаснат. Кафето е лошо за вас. Кафето кое се консумира во умерени количини, всушност може да има здравствени бенефиции за вас. Кафето го намалува ризикот од рак на усната внатрешност и ждрелото, мозочен удар кај жените,
може да го продолжи животот, го подобрува помнењето, го намалува ризикот од болест на срцето и рак на дојката, но само кога го пиеме во умерени количини. Диеталните безалкохолни пијалоци се подобри од обичните безалкохолни пијалоци. Секако, диеталните алтернативи се подобри од редовните безалкохолни пијалоци, кога е во прашање по голема количина на шеќер и калории. Но тоа што тие го нудат во замена може да биде подеднакво штетно. Диеталните безалкохолни пијалоци се полни со вештачки засладувачи, кои се поврзани и со настанувањето на ракот. Ако навистина сакате да бидете здрави, престанете потполно да ги пиете. Доколку сакате газирано, консумирајте минерална вода. Во јогуртите има многу шеќер. Иако јогуртот се смета за здрав, плюс со додатокот на пробиотик, јогуртот може да биде добар и лош кога е во прашање вашето здравје. Јогуртот со додаток на вкусови може да содржи неверојатно многу шеќер, доколку не ги читате внимателно декларациите. Доколку ги сакате предностите на јогуртот, пијте го само обичниот, незасладен, природен. Се уште ќе има шеќер внатре, но минимално во споредба со другите. Додадете му овошје, цимет или мед и ќе го добиете саканиот овошен јогурт. Следниот мит за храната е дека млекото е лошо за вас. Расправиите околу млекото се константни и се чини дека секој има свое мислење. Млечните производи можат да бидат богат извор на калциум, протеини, витамин B12 и други витамини и хранливи состојки. Проблемот е во тоа што многумина не ги поднесуваат добро млечните производи. Единствено, тоа се негативните работи во врска со млекото. Бадемовото млеко може да биде здрава алтернатива, посебно ако е збогатено со калциум. Хигиената на устата е од огромно значење на забите и непсата. Предуслов за миењето на здрави заби и свеж див е редовното и правилно миење, во продолжение повеќе детали. Правилното и редовно четкање на забите е единствениот начин на кој можете да го спречите кариесот и непријатните наслаги кои се собираат од храна. Сепак, големи се шансите дека тоа не го правите правилно. За да го избегнете оштетувањето на забите, воочете ги основните 7 грешки кои сигурно ги правите. Користете погрешна четка. Не бирајте четка според бојата и дизајнот, туку според потребите. Ако не сте сигурни која е најдобрата опција, побарајте помош од вашиот стоматолог. Прекратко или предолго четкање. Забите би требало да ги миете 2 пати дневно, еднаш задолжително пред спиење. Нечистотиите најлесно ги одстраните, ако забите ги четкате 2 до 3 минути. Пречесто и прејако четкање. Честото миење на забите има спротивен ефект, па затоа обидете се да ја совладате оваа лоша навика. Имајте на ум дека претераното миење може само да ги ослаби забите. Погрешно четкање. Стоматолозите советуваат дека четкањето треба да се изведува со мали и нежни кружења. Половина од четката би требало да го чисти забот, а половина непцето. Ова важи и за внатрешната и за надворешната страна на забите. Не ја мијате четката темелно. По секое користење на четката, треба добро да ја измијате со топла вода и да ги отстраните сите остатоци од пастата. Ако не ја измиете доволно добро, големи се шансите дека на неа ќе се наталожат бактерии кои ќе ги внесете во устата при следното миење. Четката никогаш не се суши до крај. За да го избегнете овој проблем со вечно мократа четка, ставете ја на суво место или купете уште една четка која ќе ја менувате преку еден ден. Ретко менување на четката. Иако не е расцветана, четката треба да ја менувате на 3 месеци, советуваат сите стоматолози. Спротивно на неа, ако четката ви се расцвета по само 1 месец користење,
значи дека премногу агресивно ги миете забите. Овде го означувам и крајот на емисијава. Се надевам дека успеав да го задржам вашето внимание. Се гледаме и утре со нова и исполната програма за здравјето пред се. Пријатно!